Јас сум Димовиќ Величка, пациент на доктор Митов. Имам 75 години. А што ме мотивираше да дојдам кај доктор Митов? Тоа е телевизиската емисија која што ја гледав и каде еден дијабетичар, кој што долго време бил дијабетичар и со голема тежина, како постигнал за година дена да го исклучи инсулинот и да ја смали телесната тежина со 70 кила. Јас пред тоа се лечев долги години, 20 години имам дијабетис и постојано бев на контрола во Центарот за дијабетис при Државната болница Скопје. Почнав со глукофаж и пред 7 години почнав да добивам инсулин. Инсулинот секои 6 месеци ми се зголемуваше, ама резултатите не беа добри, и понатаму не беа добри, не беа во граница на нормала, него се повисоки, а така и затоа добивав се поголеми количини инсулин. Дојдов до количина од 90 единици и после тоа, последната контрола ми беше во јуни, после јуни, на 6 јули, дојдов кај доктор Митов. Веднаш, уште првиот месец, видов резултати, пошто почна по 10 единици да се смалува месечно инсулинот. И од 90 единици дојдов до 36. Моментално примам 36 инсулински единици. Тромесечниот резултат од шеќерот, кога дојдов, ми беше 9. После 3 месеци тромесечниот изнесуваше 7,2. Телесната тежина ја намалив за 12 килограми и продолжувам да ја намалувам, бидејќи сум многу задоволна. Прво се осеќам многу подобро, полесно, немам болки во колена, во зглобови, пешачам секојдневно и од пола сат до сат. Морам да кажам дека во почетокот, кога го видов случајот со еден господин дијабетичар кој, кажав претходно, намалил и килажа и инсулин, и дури го исклучил инсулинот, имав некоја скепса. Не можев да поверувам дека тоа може да се случи, али сега гледам дека е толку можно и препорачувам на сите да пробаат, да видат дека стварно има резултати. Со диетата има резултати. Значи, големо влијание има на да се издржи со диета тоа што секојдневно доктор Митов бара да се праќаат резултати од проверка на шеќерот, сабајле пред доручок и навечер пред вечера, и тоа го мотивира човек да продолжи со диетата, зашто гледа дека има резултати и секојдневни, и тоа не е малце, 5 месеца секој.